Најпрво што со вам потреба на домакините на овој струмнички храм на културата, предводен од директорот Ване Ристов Патриков, а посебно на луѓето од секторот за љубовно галериска дејност при Центарот за култура Антон Банов, да им се заблагодарам за укажаната чест, токму јас го означам почетокот на 54-та меѓународна струмничка ликовна колонија. Таа чест е подкрепена од сознанието кое би сакал да го споделам со вас, а е многу интересно. Имено јас имам 27 години, а колонијата која е пред нас има двојно повеќе, 54. Тоа ме прави да бидам возбуден и со голема почит кон големината на оваа убава манифестација. Меѓународната струмничка ликовна колонија е најстарата во континуитет. Ликовна колонија во Македонија е една од најстарите на Балканот. Како таква и како едно од најзначајните меѓународни културни содржини кои се одржуваат секоја година во нашиот град, е една од најзаслужните за мапирањето на Струмица во земјава и надвор од неја, како исклучително важен културен центар. Во изминатите 53 години, низ оваа колонија поминале над 1000 ликовни творци, од сите светски меридијани, меѓу кои и големи имиња и презимиња од светот на ликовната уметност, кои на Струмица во трајна собственост и оставиле непроценливо богатство. Од околу 2500 творечки дела, изработени од разни ликовни дисциплини. Така било до сега, нека биде така и во идните. Искрено се надам дека и овогодинешната колонија ќе помине во исклучително пријателска и творечка атмосфера, во која 15 учесници од Чешка, Полска, Турција, Бугарија, Црна Гора, Србија и Македонија убаво ќе се разберат со универзалниот јазик на ликовната уметност. Посакувајќи им добре дојде во нашиот град на сите гости и учесници и со надеж дека во наредните 12 августовски денови Струмица и струмничкиот амбиент ќе им бидат доволно инспиративни за создавање на добри дела. 54-та меѓународна струмничка ликовна колонија ја прогласувам за отворена.